Добро вечер и добро дојдовте на Skynet. Ово издание го започнувам токму од кинескиот ресторан Звезден океан и тоа со една извонредна дама, господја Лидијаневска, ќе биде моја вечерашна соговорничка, разговор што дефинитивно треба да го слушнете. И веднаш потоа следуваат оние стандардни совети за совршена коса, кожа и ногти. Останете на Skynet и уживајте во содржините кои ги подготвивме за денес. Човек колку повеќе патува, повеќе осознава други култури, личности и пријатели и повеќе вреди, нели? И вика, кажуваше, во животот се може да ти земат, само душата не може да ти ја земат. И тоа остана и на вистина е така. Болестите кои што со кои што се судрува жената денес, не се познати на жени кои што припаѓаат на традиционални популациони групи во светот, кои што се далеко од животот на западниот свет. Значи, некои болести гинеколошки ги нема во традиционалните средини на една Кина, на една Јапонија, па дури и во Македонија, можам да кажам, во предели каде што се живее на вистина, вистински традиционално. За да бидеме здрави и предсенегувани, секогаш треба нашето тело да биде чисто, детоксицирано од сите оние штетни токсини и вишок на течности.